Митровден доаѓа. Граѓаните со последни подготовки за празничната трпеза. Домовите и сокаците мирисаат на печени баници и кифли, се пече месо, се подготвува благо. Секој се труди трапезата да биде што побогата, како што налага обичајот за овој голем ден. Во некои домови ќе превладуваат мрсните специјалитети, во други старите рецепти на бабите. Митровден и годинава ќе ги обедини семејствата околу полната маса и ќе внесе празнична топлина во секој дом. Па случајно, за Митровден ми е роден ден. Па тортичка, па со децата си прославуваме. Тоа. Убаво ли е? Убаво. На нас ни се кифлички, па некогаш и скара, некогаш и пастрмали, зависи од децата. Со децата, да, онака не. Децата фамилијарно си, но... Па пунети пиперки се ево шо има. Од лоза лис. Сармички. Сармички, тоа. Посвечено. Па и тоа кој што си сака. На пример? Па баници било. Па алва, рвани, слатки. Не. Митровден не. Ма секој празник се слави. Важно. Прават кога е посно, посно, кога е мрсно, денот кога си погоден, и мрсно прават си со месо манџичка. У селце, а друго е во Спасовден славиме ние. Е, тога исто и ние, ако не е посно, мрсно си правиме. И колот стално мрсно, свака година курбан колот. Да, шо има тоа? Но Свети Димитрија денес не се празнува како некогаш. Помал е бројот на гости, а сѐ поретко се оди на слави и имендени. Економската ситуација меѓу најголемите причини за ваквата ситуација. Митровден? Јас сум од Неготино од девојче. Славеа го скоро преку една куќа. Митровден, Свети Никола, Свети Арангел, тие се такви празници. Тоа сега више поретко е. А вие одиле ли сте така порано? Па одиле сме на слави и кај нас се доваѓале. Ама сега тоа поретко е. Помалку души се вика. Пари, има се пари. Него тоа више полека младите тоа не го практикуваат, а некои си практикуваат. Викат си гости, одат. Ние сме малку постари и поретко. Не, финансии. А за дружење си живееме, вака, нема, треба да има да се зготве. Па и стари сме, више не може да си готвиме. Децата по работа и така. Инаку, Свети Димитрија, или уште познат како Митровден, се празнува секогаш на 8 ноември, менува ден, но не и датум. Овој светец се слави насекаде низ светот и помага на луѓето од злите сили. Покрај во Штип, тој се празнува и во селото Таринци.